Унијата на млади сили е столбот на ВМРО-ДПМНЕ и движечка сила која стои на браникот на државата и која нема да дозволи никој да ги руши интересите на Македонија, беше порачано синоќа од Охрид на 26-та годишна конференција на УМАС. Владимир Нелоски, претседателот на УМАС на ВМРО-ДПМНЕ, меѓу другото истакна: „Продолжуваме да движиме напред, до нови победи преку нови предизвици, до конечно враќање на вистинскиот пат на нашата држава. Тоа го може само ВМРО-ДПМНЕ и тоа младите можат да го реализираат само преку Унијата на млади сили.“ Ние сме УМС на ВМРО-ДПМНЕ и имаме свои принципи. И во ниту еден момент не треба да се поколебате да направите нешто слично за вашата држава. Да, ние сме семејство на млади луѓе кои се реализираат во најразлични сегменти. Ние сме отворени буквално за секој еден млад човек кој сака да се реализира, да напредува и да дејствува за својата држава. Секој кој е подготвен да ја води нашата битка за иднината на Македонија и да направи нешто корисно за секој еден млад човек и идните генерации е добре дојден. Ние сме модерна младинска организација која брои над 55.000 членови. Секој, ако кохезивно, со една мисла и идеја, делува заедно со нас, на свој личен начин, може уште веднаш да ни се приклучи. И покрај тоа што сакаат да не уништат и ослабат, ВМРО-ДПМНЕ е силна и сплотена како никогаш досега. Одиме напред со нов план за победа на идните парламентарни избори и формирање на влада, истакна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој се обрати пред присутните симпатизери на партијата и членови од цела Македонија. Ние ќе победиме. Заеднички, сплотени. Зашто ВМРО е повеќе од партија. Тоа е идеја. Тоа не се поединци. Тоа е кауза која е во секој од нас. Јас знам дека ќе загубат, а тоа го знаете и вие. Овој хаос не може да трае. Ова граѓаните го препознаваат, колку и СДСМ да се обидува со нивните емоции, конструирајќи афери и ситни провокации на лична основа. На крај, идејата ќе победи. Идејата ќе ја победи нивната омраза. Идејата за силна Македонија, за Македонија со која сите ќе се гордееме. Во вас е иднината на нашата партија. Во вас е иднината на државата. Не заборавајте го тоа. Следете го патот на вашиот идеал и визија. Следете го она во што верувате. Само тоа е исправниот пат. Лажните идеали секогаш крахираат и завршуваат лошо. Вистинската верба во каузата на ВМРО е тоа што ја крепи и ќе ја крепи нашата партија и нашата држава, Република Македонија. 26-та годишна конференција на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ се одржа под мотото „Движиме“. Од УМС велат дека го одбрале ова мото поради две причини. Првата е поради фактот што УМС е движечка сила и столб на ВМРО-ДПМНЕ, а втората причина, како што велат оттаму, е поради фактот што без разлика на околностите, без разлика дали сме на власт или пак во опозиција, нас тоа не ни менува. Како УМС секогаш сме на браникот на државните интереси, на интересите на Република Македонија, додаваат од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ.